Нови туристички и авантуристички патешествија на нашиот пријател и колега Борко Неумовски. Заедно со него денеска ќе зборуваме за она следно што го очекува или пак да видиме што ќе ни открие и во која дестинација ќе оди да се прошета. А и да работи. Кај Борко, да, одличен ти. Ти? Одлично, одлично. Секогаш добро и убаво ми е што после година дена вака поминувам да ја видам. Како сте? Ај да ни доаѓаш и почеста. А сите насмеани, гостинките пред мене беа распјани, така да убава енергија секогаш е така на Телма. Е, тука се гостинките и уште позади камера се распјани. Да, да. А си тече музичкиот после дел. После тоа пицата за тебе претпоставувам. Цела или ќе даеш некој барш? Како цела, кај можам целата, а оди све со пријателите. Да, да. Кај ќе одиш лето? Јас не знам уште каде ќе одам. Ќе видиме. Па дојди ти со кога мене. Ќе одиш? Кога тргаш и каде? А ја одам наредно недела понеделник вторник за Марбелја. Не знам дали си чул за Марбелја. Сум слушнал каде точно се наоѓа на мапа? Марбелја е јужен дел на Шпанија, малку под Малага и ја викаат и Бица за богати. И за чорбаџи. Да, за чорбаџи. Ја имам дека имам пријатели околу цел свет и си барав каде додам да снимам нешто интересно. Седнав негде јануари февруари си правам сценарија за еден документарен филм што на кој што работев дека патував околу светот, тоа е потрага по среќата. И видов дека ми фалат интервјуа со некои луѓе, видов дека ми фалат некои работи. И Марбелја е убаво место каде што ќе ги најдам тие луѓе да ги доснимам, за да можам да го направам убав филмот. Да ти дое како еден пакет? Е, така пакетче и плюс можеби ќе искочи, ќе се обидам да направам многу провокативен и интересен документарец на англиски за Марбелја како место за забава, кое што е малку поинаква забава. Провокативен од која гледна точка? А од секоја гледна точка. Значи јас затоа и снимам со GoPro. Има многу провокации таму? Секако. Каде да ми јас секогаш. А кога се снима со голема камера има предност бидејќи квалитетот на сликата е подобар, но содржината паѓа. А кога се снима со GoPro кое што можеш така малку да го протнеш, квалитетот на содржината е многу поголем, квалитетот на сликата нормално е помал. Але мислам дека ќе искачат многу интересни работи и да видиме како се забавуваат мултимилионерите. Тоа ми е целта. Дали само лежат или се случува и нешто друго? Сигурно се случува и нешто друго. Мојата камера се надевам ќе го фати тоа, така да имам еден филм сигурен. Другиот филм, ако успеам да снимам. Зошто баш таа дестинација одамна ти беше мерак? А, ја се обидувам да носам одлуки преку интуиција. И, например, ке си посакам нешто и после тоа ги следам сигналите. Посакав да идам на некоја така интересна дестинација и ме контактираше пријател со кој што долго време се знаеме, кој што живее таму, има спа центар. Раскинал со девојката, вика има слободна соба плюс. Имам, доаѓам. Така да имам смештај и тоа е, не знам, главниот фактор, така да одиме Марбелја и тоа што е Ибица за богати луѓи што ме привлече. Вака бидеќи од природна гледна точка, што се има таму? Ке дознам и ке да знаете и вие. Јас сакам да одам на место кога одам да го откријам, така да не ќе премногу да дознам однапред. Така да ќе видам. Сакаш таму да си ги доживееш работите? Да, да, да. Ако ќе отидам таму ќе видам. А начинот на снимање ми е тоа што прво ќе најдам некоја работа. Колку време треба да останеш? 3 месеци. Од 3 месеци. Да, да, да. Ќе најдам некоја работа, некоја интересна работа да се пробивам во околината, бидејќи не можеш да доживееш место нити да го снимиш за неколку дена. Тоа е стварно голем предизвик. Ако е неколку месеци, тоаш веќе може малку подлабоко да се влезе во работа. А што би посакал, што посакуваш да работиш? А, не знам. Каде има пари таму? Што ќе се понуди или за што ќе има можност? Да, се. Дали диско како келнер, дали лайф коучинг, пошто тоа е нешто ново кое што го правам, лайф коучинг, исто спортска психологија. Јас сум отворен за се и ќе видам каде ќе ми однесе патот. Битно е насмевка, позитивна енергија и одиме. Ми сакал да упадам честитка кон светските шампиони Вардар. Добро. Е, сакам да потенцирам светски, бидејќи во NBA кога ќе победи тим, ги викаат, не ги викаат USA Champions, не ги викаат светски шампиони, бидејќи најдобрата лига у светот. Европа е најдоброто место за ракомет, така да честитки до светските шампиони. Наистина многу ни е неизрадува и ни донесе позитивна енергија. Борко, колку до сега имаш снимано репортажи, на кои се места си бил? Уф, многу, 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 над 50 земји, 100-200 дестинации, така да, стварно, стварно многу. Ако прашање би било во насака што би сакал друго да снимам, тоа би било дефинитивно Азија и Африка. Така да ќе видиме тоа како ќе се случи. Уште тоа остана нереализирано? Да, да, да. Тоа ми е желба. Лани не се реализираше, ама оваа година или наредната ќе се реализира. Ќе гледам да заработам доволно пари, си направам буџет и одиме. Игари ведерче, бујна ноче.
Така нешто. И Куба. Много е интересно. Куба, не сум бил. Не сум бил Куба. Не ми искочи као комбинација. Или нешто со кубанките не иде баш работава. Абе, со кубанките иде, сега не знам. Ке видиме. Сега сум сингл, така да се надам кога ќе идам у Кумба ќе видам сингл. Али ако се погоди доам со жена, може би тоа ќе видам убор, не знам, ќе видиме. Али Куба дефинитивно тоа мора. Која ти е најдрага вака или пак најразлично на некоја дестинација си поминал од се останато? Најразлично од се останато, ако мислиш, па добро, најверојатно Индија. Индија е многу уникатна земја. Таму бев на 3-4 пати, еднаш бев месец дена на духовно патување со медитација и со такви работи. И на пример си медитирам и јам нешто ставено до мене за јадење, помирувам мајмун и во сови рей бега. А ти да? А да, све крадат, можеш да стигнеш на пример ноќари, малку како ти се послободни оставени, они ги тренираат мајмуните да ги украдат ноќарите и после им даваат храна. Што зборуваш? Да, све телефон, ќе осташ телефон. Мајмунот он го научил. Ако му го донесе телефонот ќе му даде храна. Мајмунот све краде. Ташна што и да е. А си тоа организација максимална. Да, и имаш бесплатен смештај кај сакаш, односно спиеш на тротоари. Јас спиев 2-3 пати на тротоар, преку ден, нормално. И се спиеше? Да, ова си одморив. Интересно, Индија е... Работите кај ги ставиш што ги носеше со тебе? А, не носев ништо со мене. Или немаше мајмори? Ништо не носев со мене. Има внатрешен джеп, на кој што си имав ставено клучот со овај толку. Не носев ни мобил, ни ништо и само шетав, гледав. Тие месец дена ми беа многу убави. Многу убави, осознав многу работи. Запознав многу луѓе од хиндуизам, од будизам, од сите можни религии. Дискутиравме за сите можни работи. Месец дена многу беше убаво. Бев кај Сај Баба, не знам дали си. Кај Сај Баба? Да, да, кај Сај Баба. Многу беше убаво, многу беше јако. Бевме 10.000 луѓе во ашрам од него. Многу беше добро, медитација цело време, пеење баджани цело време, читање интересни книги цело време. И многу беше интересно, се префрли некако темава. Ќе кажам со Сај Баба што ми остави најголем впечаток. Имаше во неговиот музеј планина. Правевте муабет нешто? А не можеш баш со него да правиш муабет. Да, имаше еден во музеј имаше планина. И сега имаше као пат до врвот и различни религии, хиндуизам, будизам, христијанство и така натака. И пораката доле викаше религиите се различни патишта кои што ве носат на исто место, а истото место е врвот на планината што значи видик. Знаеш, да ги гледаш работите појасно, но да бидеш буден, што би се поврзало со будизмот. Многу интересно. Одлично искуство на сите им пожелувам да имаат искуство кое што ќе им помогнат да им ги отворат хоризонтите, видиците и така натака. Може а би... и Бица ќе видат сосема различно, Марбелја. Добро, тој дел па е веќе сосема, да, поразличен од се останато. Да. Од овде, например, од блискава околина, регионов, Балканов или пак во тесни рамки некаде пошироко, најинтересна локација? Уф, Европа не ми е нешто посебно. Но морам Стокхолм да го извојам. Кога бе во Стокхолм... Обединети Арабски Емирати? Па не, за мене не е интересно модерни градби. Тоа не ме привлекува. А сум запознал некои луѓе кои што име предизвик и во Сити Мол да искачат. Да. А мене не ми е било никогаш предизвик нешто модерно. А Стокхолм ми е дефинитивно. Секој што не бил му препорачувам да го посети. За мене е втор најубав град после Рио. Значи Стокхолм е нешто неверојатно, неверојатен спој на убави стари градби со многу убави реки, многу убави кеови, уредени паркови. Неверојатно. Значи Стокхолм би бил многу чисто, многу педантно, да, средено, културни луѓе. Талин е многу интересен. Да, Талин е многу интересен, бидејќи во стариот дел на Талин имаат како магепсон град си. И се имаат едно делче и да речеме како старата чаршија кена, само многу поголемо и сите се во како заглавени во 15 век, сите се така облечени, сите се тоа е филми на рестораните. Знаеш да ти го пренесе тоа искуство од пред 4-5 века, така да Талин. Рига ми е многу интересна исто. Рига има неверојатни ресторани. Значи скоцкани се како некој неверојатен човек што го бива за дизајн да ги правил сите ресторанчиња многу интересни. А друга дестинација не знам, морам да одам во јужна Италија, Палермо, ја многу другари од таму и кога бевме на Бора Бора, сите луѓе бевме Бора Бора, вие од Палермо и од јужна Италија, беа подарај кај нас е исто. Така да треба да се отиде. Што на Бора Бора? Што чеш на Бора Бора кога можеш јужна Италија? Така да јужна Италија, Сицилија. Да, да.
многу интересно. Го правев моментов со фудбалери од македонска репрезентација и кој им го кажав моментот, од нас сите вртеа на Несторовски да им ја даде куќа да што имаат и еден од нив договори, така да веќе праќам луѓе на Сицилија. И така, интересно го. И па добро, значи кога одиш за 3 дена, така? Да, за некој ден, понеделник, вторник, одам. Ќе останам 3 месеци, ќе видам, многу интересно. На сите луѓе би им препорачал одат да истрашат некоја нова дестинација и да немаат изговор пари. Бидејќи ја ќе идам со 500 евро у мене, значи ја ќе идам, ќе работам, ќе заработам и ќе се вратам сигурно со многу повеќе пари од тие со кои што тргнав. И така да многу често луѓето изговор се финансиите. За мене, например, одмор кога одам да плаќам, сум платил 2 пати од 10 години. И тоа ми се изгубени пари. Секогаш си мислам, да, да, 600 евра за одмор, боле ќе беше да ги инвестирам во вебсайт или нешто друго. Ако го одиш, работиш, заработуваш и меѓу време ги запознаваш луѓето, е многу поинтересно, но и се доживува еден друг аспект на местото. Кога си вработен и гледаш работите од друг агол. И има многу поише журки на другата страна од приказната. Значи, да. Диско, кога се затвара диското, е многу поинтересно на свој начин. Или која и да е работен процес, така да. Си ги анализирал, ти добро работиве? Све анализирам, ја. Знаеш во кој сегмент каде треба да... Да, да, по... да, тоа се... е животот сега, да се ужива, да се... Да се истакнат работите. Добро, Борко, супер. Ке се видиме кога ќе се вратиш. Ке се видиме, да, ке се видиме. Да не забореш. Ке се видиме. Праќа од таму некои фотки, некои видео материјал. Да. Ќе продам, ќе ставам и на социјалните мрежи. Исто така би сакал се заблагодарам, а сите многу позитивни пораки ми праќаат. Ме прашуваат цело време за емисијата и така натака. Така да ќе постирам таму доста интересни видеа и слики. Се ќе биде добро. Супер, се надевам. И ти ќе мора да биде добро, да се вратиш уште повесел, порасположен, со уште поголема енергија и она што е најважно, со многу повеќе искуства и со многу повеќе впечатати, се разбира. Да, да, да. Имам 34, ќе правам 35 години, така да мислам дека ова ми е последно лудо лето. Па ќе видиме на каде ќе моднесе. И јас сум тука негде, така што можеме, може и ќе ти се приклучам во некоја прилика. Им 3 месеци си тамо, не е проблем, имам доволно време. Приклучи ми се, па за 2-3 години пензионерски ќе тераме, поинаку ја одмори се, а течиња ова. Да, да. Се збеш. Борко, се гледаме кога ќе се вратиш и се слушаме во меѓувреме.